Се развеја бугарски знамиња на граничниот премин Ново Село. Македонците со бугарски пасоши го блокираа преминот на македонско-бугарската граница, изреволтирани од забраната на владата за влез и излез од земјата на возила со бугарски регистарски таблички. Сметаат дека одлуката е тенденциозна, зашто се однесува само на бугарските, а не на сите возила од Европската Унија. Од страна на властите од Скопје наредено, значи, бугарска кола да не се пуша. Пази, изрично бугарска, не зборуваат тие за коли од Европска Унија. Исто знаеме дека за Косово и за Албанија, кои поседуваат над 20.000 автомобили албански граѓани, државјани на Република Македонија, немаат никаков проблем. Значи, се работи исклучиво за Бугарија. Со провокативни транспаренти пристигнаа и претставници на бугарската ВМРО. Велат дека за случајот ќе дознае и Европската комисија, зашто македонските власти ги тероризираат сопствените граѓани. Ние като държава членка на Европейския Ние како држава земја членка на Европската Унија имаме право и ќе го искористиме да се обратиме до Европската комисија да го реши ова прашање. Тогаш најверојатно на Македонија ќе и се наложи да ги почитува европските закони и да престане да ги тероризира своите граѓани. И македонците во Бугарија се јавија на протестот. Според нив, овој проблем може да се реши со воведување на винети, кои ќе ги плаќаат сите сопственици на странски возила. Именно нека ја приложи винетната система. Во цела Европа, во цела Европска Унија важат тие правила. Туѓо возило, кога навлегува на територијата на друга држава, си ја закупува соодветната винетка, соодветниот винетен стикер, кој што е еден вид патен данок. До 30 септември беше рокот за пререгистрација на возилата со бугарски регистарски таблички. За оние што не го сторија тоа, забранет е влезот и излезот од земјата.